Драги мои, време е да започнеме со емисијата Естрада Плюс и да погледнеме какви содржини подготви нашата екипа за денес. Групата Ндими се задоволни од тоа како е прифатен нивниот спот за песната Гурбет, кој го снима оваа година. Тие најавуваат дека веќе имат материјал за издавање на вториот албум, но тоа ќе биде повраќањето од австралиската турнеја. Ба македонска, јас ќе направам сватови на оро, да се наредат македонско оро, да заиграт. Годинава го снимија и може да се пофала дека добро котира и е баран нивниот спот Гурбет, во кој самите тие момците од групата Тандеми се јавуваат како глумци. Сме задоволни од публиката, но и од вртењето на спотот. Вели Горан, вокал од групата Тандеми. Сепак, таа е печалбарска песна. Да. Еди? И са на свадби, не секогаш е местото. Веги некоја свириме, немој секогаш да свириш. Так. Значи, кога се ја бара, има презентиране. Так. И са, например, кога беше на концертиве, ке се прават, веќе нели целиот материјал кој се пешто ние имаме, веќе две цединја. Так. Има доволно материјал. Тогаш да. Иначе вака сме задоволни. Во моментов Тандемци се посебно насочени со своја максимална работа кон нивната престојна австралиска турнеја заедно со младата Оливера Василевска. Потоа најавуваат дека ќе го издадат своето второ CD, за кое веќе го имаат материјалот.